Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Законот за основно образование, ваков каков што е поднесен во моментот, врши дискриминација на децата со попреченост, води кон враќање на специјалните училишта и го враќа стресот кај родителите околу достапноста на образовните асистенти. Затоа овој закон мора да биде повлечен и доработен во насока на вистински инклузија и развој на децата со попреченост. Козметичките интервенции за да се прикаже инклузивност не е исто како и уважувањето на укажувањата на меѓународните организации и стручните тела. Оспорувањето на инклузијата на учениците со попреченост е неприфатливо. Комисијата за заштита од дискриминација посочи дека предложените измени се спротивни на концептот на инклузивно образование. Наместо напредување, овие измени значат враќање кон специјалните училишта, со што се ограничуваат можностите за еднаков развој и учество на децата со попреченост. Владата не го прифати нашиот амандман за вработување на образовните асистенти на неопределено време, со што ќе се гарантираше континуитет и ќе се спречеше стресот на децата и родителите секоја учебна година. Децата не смеат да бидат поделени по ниеден основ. Нашето општество не смее да се враќа назад. Сите деца се наши деца. Ниедно дете не смее да биде дискриминирано. Загрижува и одлуката да се избришат термините род, родова еднаквост и родов идентитет како дискриминаторски основи. Ова не само што е спротивно на Уставот и меѓународните обврски на државата, туку создава простор за насилство и дискриминација, особено во училиштата, кои треба да бидат најбезбедни за децата. Ја повикуваме министерката Весна Јаневска да го повлече предлог Законот за основно образование и заедно со стручната фела да го подобриме текстот и да ги заштитиме сите деца. Ние сме спремни да се вклучиме во таков процес. Ја повикуваме председателката Гордана Силјановска-Давкова како застапничка за еднаквост, родова рамноправност и недискриминација да се вклучи и да се бори за правата на децата со попреченост и нивното право на образование. Почитувани, да не се враќаме цел век наназад. Образованието мора да биде инклузивно, праведно и безбедно за сите деца, да ги заштитиме и да обезбедиме иднина која ќе биде подобра за сите. Ви благодарам.